до вербата, брат. Иначе баш супер изляш. А чекай, сега сегаш да кажеш дека я имам? Защо би имам? А приеска дори граф имахме контакт, да, брат. Ту се напи по твоето шише. Брат, со таков контакт имаш корона, фатиш, а не хив. Девојка ми нема хив, а най-нормално си имаме секс. Како е можно тоа? Брат, ние шо имаме хив, примаме и терапија. Бесплатна кај нас, со неа можеме најнормално да живеем. 6 месеци откако ќе се почне со терапијата, вирусот станува недетектабилен. Се спушта на толку ниско ниво што не може да се измери. Потоаш не може ни да се пренесе преку секс дури ни ако се скине кондомот. Не сум знаел за ова, брат. Сигурно не си знал ни дека лани во Македонија две хив позитивни мајки имаат родено бебиња без хив, само зашо беа на терапија. Абе, играте? Ајде, шедно. Ајде, шедно.